Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор, подрачна единица Кочани, согласно со програмата од Владата на Република Македонија за одржување и градба на општествени станови, ќе започне со изградба на 43 стамбени единици во населбата Дрчевиќ на улицата Ѓорче Петров. Оваа градба е кофинансирана, како проект кофинансиран од Советот на Европа, заедно со владата, врз основа на рамковен договор со заем склучен со Република Македонија. Стамбениот објект, како што реков, има 43 стамбени единици, а е наменет за оние лица со социјален ризик, односно социјален ризик и други ранливи категории. Во Дрчевиќ имаме изградена една зграда која е веќе уселена со 29 стамбени единици, таа е веќе вселена. Овие 43 и наредната и предвидени имаме градба уште за една зграда во истиот комплекс, како трета зграда, мислиме дека оваа категорија на социјално загрозени лица во целост ќе биде опфатена и Кочани веќе нема да биде град во кој ќе има лица кои не може да ги обезбедат основното право на домување. Становите ќе бидат наменети за лица со социјален ризик и други ранливи групи, како што се лица без родители или без родителска грижа, лица корисници на социјална помош или постојана парична помош, инвалидни лица, социјално загрозени лица, припадници на ромската етничка заедница, самохрани родители со малолетни деца до 18 години, лица кои се погодени од елементарна